Кој ќе ги плаќа сметки? До небо кој ќе се качат? Е, такви мене деца, прашања ме мачат. Ти ме мачат ни ништа, дукај да се најме во муа. Да направиме некој песну люспат да не видите го, не прај поке музика. Сега само снима нешто. Шо си ти, музичар, пејач, снимател, шо си? Демек не успеа пејач, сега пробваш смешен да видиш. Е, не си смешен. Батуле, аз ако бев смешен во живото, муж немаш ни да пропеам. Ете, видиш, то е едно од прашањата шо ме мачат. Оти мора човек една професија да види, бе, оти не можеш поке да биде. Така, демек само во ова го бива и ништо поке, вака со прст да не гиба друг. Не мора во седа те бива за да гибаш, за да работиш нешто. Може чисто мерак ти. Колку луѓе има програмери, чуда, па ќе земи гитарата, ќе искин. Полуво свири од овој факултет, ќе имат завршено. И шо треба му речиме, шо си ти са програмер или музичар, немој не свири се иди. Абе нека прат кеф море луѓето, се шо ти сака душата се да работи, оти мора едно да биде. И оти мора шпица да има на секој епизода, бе. Морало шпица да има, оти демек на телевизија оди се, ова мора шпица да биде. Ете не мора да има, овај пат нема да... Постојат комарци вече. Оти од која причина? Ај ке речиш еве, пчелата знаеме шо прави, знаеме шо му е мисијата, шо му е живото, цел шо придонес. Не знаме пеперутките да речиме убај лета. Таму ти прату бајни добро. Мравките вредни работат града, подземја ако туриш нешто алуминиум се пример велиме во онакво на мравка можеш да истргаш цело дрво однатре. Си прат, шо си прат, не ти сметат те. Оти постојат комарци. За да ме јади? Ами јас самиот се јадам доволно, нема потреба ме јади комаре. Шо му е функцијата, шо да те касни, да ти пренеси некоја болест, шо? Е да не веат тие комарците море маларија да пренесват аце наш кузне, шо ќе направиш и цел свет ќе го освоеш. Тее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 
познавам човек што сака комарци. Е, најди ми еден што сака комарци, ќе му честит. Евентуално ако не те јадат, може да не ти смета. Ама ако те јадат комарци, нема шанс да ги сакаш, брат. И дури зборам, сваќам дека има уште едно инсекче што е уште по-без веза од комарците. Мува, брат. Дали може некоја ми објасни зошто постојат муви во светот веќе? Мува, бе, за да лета од измет на измет и на крај да земи на фацат и застани. И ти нормално не можеш да отепаш, шамар си клаваш. Пля! Чому е функцијата на мувата? Освен да те нервира и да те валка. Да зуе, да досад. Што функција е таа? И заосеќам дека некој експерт ке се јави од негде. Сите живи суштества на планетата Земја се тука со причина. Добро, извини, молим те, што прашав, заборав. Значи за тебе можда не е очигледна, но тоа не значи дека причина нема. Добро, сузе, олавај жити мене, не ќам да знам. Па сега нели прашања кои те мачат, еве да не те мач. Може би причината што постои мува е за да ги храни другите животни кои прават добрини. Ла. Кој добрини бе, сузе, шо рани муват? Пилињата што ти чрчорат, што ти прат гнезда во куќата, што жабите ги рани? Гуштерици шо? Што добрина имаш видено? Ти сам во ред, убое, дај Боже да има причина, ма некој прашање едноставно не мора да се одговорат, бе, нека мача. Е, од експерти, мајка. Не од експерти, од сузиња. И уште една работа ме интересира, ко сме веќе кај досадни инсекти. Уште не ми е јасно. Оти море вие бенвиња што возите, уште ви се магленките запалени на сред сонце. Оти, ви магли стаклото, шо е работата? Демек светла имат и таму, ми сите имат светла и таму. И не, не го прам муабето, ти изгорен сум, бенве да си купам, ама не може. Пала му на гос, пубо ми е количето берија. А и претходното ми беше супер. Не пат имат такви комплекси во ова куќа. Тоа е исто кови од диаспората што виделе, чуле нешто, недослушнале од видеата нешто кратко негде и се најдоа навредени од нигде никад. Мисля дека некој мајтап си игра само сон. И одма тука со коментари. Вие можете да сонвате Австралија? Изгорени сте да сте тука, ама не можете. Скапете таму во та скапаната. Чекајте се малце друга. Дали беше нашата убава мила татковина? Та нашата убава мила или скапаната? Дај да се договорим. Ape together strong или шо е муабето? Одма изгорени за кава. Оти бе вистина се шо од Балкано изгорено прво запиштол да се фати наместо да проба да свати, например. Тоа е прашање шо ме мачи. Оти се сите изгорени за кава. Уж да ми објасни некој. И ке ги погоди вистината негде, ке ги здоболи. Вие изгорени сте да сте тука. Не бе тетке, изгорени сме ние, ама од сонцето. Бетер од Австралија се направи овде. И никој не ви мисли ништо лошо со видеа. Дај Боже да ви е најубо на сите. И дај Боже да сте исклучок од муавет. Значи никој не вели дека сите се истили на сите дека му е исто. Правиме муавет за нека одредена група. Арно! А
Ако те годи муавето, ако случајно се најдиш со мувата на капа, ете го комарет. Ако се најдиш со мувата на капата, можда велиме. И ти спаѓаш во таа некоја група, не можам да знам. Битно како и да е, насме го сурато и уживај. Не е никој тука за кавга дојде. Така, ко ти ако требаш од древа. Одма балканското влегва, бе, нема тоа. А то дали можим или не можиме да ојме Австралија, Америка и било каде, дискутабилна работа. Многу пати не е и до нас. Ама прашањето оти е светот вечно нефер кон македонците, мислам дека никој никогаш нема мож да го одговори. Шуму имаме грешено на луѓето во светот толку не знам, еве. Ама нека му служи на чест. Ако воопшто ја има. Виктор Апостоловски во срце. MP3 бату. На сите платформи. Бего ко сме веќе кај сонцето, кај Жешко. Оти ве секоја година истите луѓе го прати си умуавет на ист начин. Жештини. Јас не знам вакво лето немало досега. Лани го рече исти умуавет на ист начин со иста интонација комплетно. Ама што напреј се забораваме, сваќа? Изгоревме. Изгоре. Шо е ова 40 степени? Па на телевизија лажа 32 ти вели? 48 измерив јас. Јас. Ова никогаш се нема десен. Секое лето без промаш. Значи на телевизија ќе пише 30 степени од мерната единица кине кај она мугор. Ти долу во градо пошто 6 пати пожеш кој кузне кој ќе ти кажи тој топломеро што го имаш надзид качено. И комплетно исти омуавет по ист редослед. Се комплет. Вот ти. Е са взима варира. Екогаш е топла зимата. Ама кога ќе падни снег, кога ќе застуди ваков студ немаме виден. Јас не памтам кај неколку години немало ваков студ. Тоа не да имало студо. Студо. Ама пуста старост и помалце студ, полке студи кога ќе остари. Што е? Мислам се не викам јас дека се стари луѓето. Кај сме и човек да остари, никој не е стар на земја. Оти ве луѓето се вредат од зборот стар. Море титула е тоа, шо има врска ако си постар. Возрасен бил тој. Стар значи звезда на англиски. Возрасен шо значи? Ништо не се знаел. Прашајте и ови од диаспорава ќе ви кажа. И ко сме веќе кај звездите и познати со звезди анели. Едно прашање секогаш ме мачел. Оти ве чупиња кои се сликате треба по 2 трилиони пати да се сликате. И ти ако треба сликаш, сликај го немаш работа. Еднаш, два пати, 200 пати, 2000 пати, 2 милиони пати. Зашо? За на крајот два дена да обира, да лайкува, да ги клава во фейворитс, па после тоа кој ги клави во фейворитс, аха, ова не, ова не, ова не, ова арна е за стори. Шо е разликата од сликање 10 пати до сликање 10 милиони пати? Ке ти се смени фацата? Шо нема да бидиш ти после? Шо во ова слика не си ти, ама во другата може ти ќе биди? Мислам во ред сите си имаме некои мимики, некои застамвања, некои не знам. Ама 10-20 пати ќе штракниш и тука е негде ќе погоди. 2 милиони пати бе. Па тортура и за сликар и за модел и за сите. И звезди и со звездија да бе. Толку пати немаше се сликате. Ги гледате звездите на тепихот. Трак, трак, трак. Толку е. Ако не издезиш убав во тие трак, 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 значи не е до сликањето. Шо уште појак? Шо на крајот на денот па некои апликации ќе видат користени таму негде шо не постојат, нели шо никој не ги користи. Филтери, милтери, такви работи. И ко веќе се користат такви работи, шо е толку процедура? Мани 10-20, 50 нека се слики, мани. 100.000 бе, за на крајот едно стори да клаиш. Ами поарно сликај нешто таму, земја, вода, планина, нешто, штракни, клајане, си амачи душата. Уште побитно не му амачи душата на саканата ти личност, ако ти е толку сакана, остај го да се одмори малци. И не зборам толку многу од искуство. Добро душа, можда дека го имам фато, јас па знам што треба да направам, не знам. Пошто ич немам работа со камери вака во живо. Ама до сега до шо имам правено муавет, до шо имам видено TikTok, Instagram и Facebook, и нема човек што се нема пожален од истата приказна. Која магија мислите дека ќе се деси во тие 100 милиони пати, не знам. На крајот па нека од првите слики ќе излези. Ама добро, моје да си прашам. Ваше ако знаете ми одговори. Ако не ќе си остани то прашање што ќе не мачи со веко и тоа е. Ко сме веќе кај звезди со звезди, има уште една тема што можам да ја фатам вака да прашвам прашање. Ама не знам дали да навлегвам ото ти многу длабока е таа. Длабока колку целиот универзум. О Боже Господе. Оти бе, оти. Не ми си ни прашва. Шо ветерас од астрологија? Кој ве праша? Сам да не се сфатиме погрешно. Да си најдиш знак, подзнак, месечина, тантара, пантара, уред. А има луѓе кои навлезат море, лал. Ова е во ова куќа, она е во она куќа. Ова е бил ретрограден, ова е бил не знам како. Оре, кој те праша? Не знам дали имате приметено, ама стално во сите ситуации никој ништо не ги прашва. Од нигде ги ти влезат со тема. Значи еквивалентно на Јаховини сведоци прим. Од нигде никаде ти звони вратата, отвораш врата и ти почнуваат да ти кажуваат. Дали сакаш или не ги за кој те прашва бе брат? Тој е дојден да ти кажи да го расшири збор. Така и овие што навлегват во тие приказни до крајности. Сејте прајте некој неврзан муавет, никој за ништо за звезди не го интересира. Од нигде никаде ќе се појави. А тоа е оти си лав. И обично невино
почну. А що си во подзнак? Не знаеш, сега ќе ти најдам ја. И ако ти најди подзнак и месечина и тука негде заврши, еве и Primal Sign сега има нешто деме. Кога испоиш источни западни хороскопи, некој Primal Sign имал. Ајде до тука негде како било, порете има некој карактеристики, нешто ќе ти погоди ваму таму уред. Е, ако тргни натаму да навлегва некаде по тие водите ретроградни куќи и чуда, пакува е бате, бегај готово. Оте ако не заминиш во моментот, може чакрите ќе ти ги отвори. Уше колку прашања ме мач. Не постојат минути на свет кога што постојат прашања. Арно, ама викенти. Време е да се оди по свадби, настани, настапи, се живо. Туго реков, ајде живо. Така што аз тука ќе ве поздравам и посакам преубав викенд. Дај убаво да си помините кај да сте. А ние ќе продолжиме наредна епизода во понеделник. Поздрав и убав ден.